Како што сте веќе информирани, вчера Агенцијата за млади спорт ја издаде збирката поезија од проектот Млади поети, на што предходеше јавен повик, изборна комисија која ќе ги селектира песните и селекција на песните. Утврдено е дека две од 44 публикувани песни постоја недолична содржина. Според мене, содржината која дискриминира и која шири говор на омраза. Недвосмислено и јасно укажувам дека јас, како директор на Агенција за млади и спорт во име на институцијата, сврсто застанувам против објавување на ваква содржина и го сметам за грешка. Ќе направиме се што е во наша надлежност, штета да се поправи и грешката да не се повтори. Агенцијата за млади и спорт ја поддржува слободата на говор, но во исто време се противи и ќе се бори против било каква форма на дискриминација и говор на одмраза, базирани на родова, етничка или било каква друга основа. Четврта година поред, Агенцијата за млади и спорт организира ваков проект, при што се распиша конкурс за млади поети да аплицираат и назначи надворешна стручна комисија во консултации со јавноста, кој имаше за цел да направи евалуација на песните. Во решението за формирање на стручна комисија во точка 3, во вториот дел, цитирам, комисијата ќе изврши селекција на пристигнатите творби за збирката млади поети и ќе изготви писмен извештај до директорот на Агенција за млади спорт. Во точка 4, членовите на стручната комисија од точка 1 на оваа решение се должни работата да извршуваат совесно, стручно и непристрасно, како и согласно позитивните законски прописи на Република Македонија. Моите очекувања беа дека избраната стручна комисија и одговорните за овој проект во рамки на Агенцијата за млади спорт ќе забележат дека меѓу многуте песни на млади автори се нашла и ваква содржина, дека ќе реагираат и дека нема да дозволат таа да биде одобрена и објавена. За жал, тоа не се случило. Денеска имав разговор со председателот на комисијата кој ми извести дека тие не биле свесни дека требало да прават селекција и да отфрлаат песни. По однос на содржината, тие сметаат дека има право на слобода на говор и слободна мисла на изразување. Јас имам поинаков став. Слободата на говор е неприкосновена, но се додека таа не се претвара во говор на омраза и дискриминација. Ние мораме да се бориме против овие појави и ќе го правиме и во иднина и тоа. Овој случај е аларм за нас како институција, а јас како директор на Агенција за млади и спорт чувствувам морална одговорност за настанатата грешка и се извинувам на јавноста поради сето ова. Во исто време, имам одговорност да направам се што е можно да го истражам случајот до крај и да не дозволам да се повтери. Ве уверувам дека ова ќе биде пример за професионална реакција на институција која погрешка издала несоодветна содржина. Професионална одговорност од одговорните за проектот мора да постои. Мора да се знае кој и зошто го дозволил и зошто го премолчил сето ова. Од овој момент ги повлекуваме сите печатени копии од дистрибуција, односно го повлекуваме целиот тираж кој се уште не е целосно дистрибуиран, за да се спречи на тамошна штета. Македонија е отворено, слободно и едно општество за сите. Нема повеќе место за говор на омраза и дискриминација. Ви благодарам. Повелете со прашање. Јас како директор на Агенција за млади спорт напоменав дека чувствувам морална одговорност за сето ова, но чувствувам уште поголема професионална одговорност да го разрешиме сето ова, за да се посочи точно каде постои и лежи одговорност. Јас како директор јасно и гласно ги утврдив постапките и чекорите што треба да содржи оваа збирка, но не и содржината. Во јавноста произлегува документи со членовите, тоа се трочлена комисија, ќе ви биде достапно на крајот од пресконференцијата, ќе ви ги доставиме со имиња, презимиња и нивна биографија. Еден член на комисијата, конкретно Нина Шанова, изјави дека нивна обврска било само да ги селектираат трите песни кои ќе бидат наградени, без при тоа да селектираат што ќе оди во печатено. Во почетокот на мојата пресконференција ви издвоив цитати од решението. Од решението за формирање на стручна комисија во состав, каде што во пет члена се објаснети правата и одговорностите на комисијата. Така да делот
делот решението го цитирав и во мојата пресконференција. Она вика дека тие песни веќе биле одстранети, дека ги прочитали и ги одстранили, но подоцна во прочитаното издание се повторно. Комисијата е должна да достави писмен извештај до директорот на Агенција за млади спорт. Во писмениот извештај нема никакви сугестии за текстот во однос на сите песни кои што се доставени до Агенција за млади спорт. Ја не ја насочувам вината само кон комисијата, ја насочувам вината и кон мене како директор и кон институцијата, и затоа напоменав дека ќе направиме се што можеме и што е во наши ингеренции да го расцветлиме овој случај и точно да ја детектираме вината. Јас напоменав и ќе го посочам уште еднаш, јас чувствувам морална одговорност, но уште поголема професионална одговорност. Јас ќе ја детектирам вината, а потоа ќе произлеземе како агенција со јасен став. Јас учествував на читањето на делот песните, но јас учествував на читањето на трите наградени песни. Останатите не се наградени, но се дел од збирката на песни, од збирката од 44 песни. Така да, институцијата, односно секторот млади, е должен, била должна за ваков текст да ме извести како директор на Агенцијата за млади спорт, секако и комисијата, дури и лекторот и издавачката луѓе се должни да известат за ваков текст во збирката која што требало се печати. Јас како директор на Агенција за млади спорт ги утврдувам чекорите што треба да, како треба ова цел проект да се спроведе, имплементира, но не и содржината. Не, како директор не ја подпишувам и одобрувам содржината на текстот за збирката од 44 поеми. Благодарам за тоа, реплика. Како може да видиш да поставите вашиот подпис на нешто што не знаете дека ќе оди во продажба? Значи, вие може да поставате нешто, значи, во ваше име, кога подпишува како... Подписот е ставен за постапката и за чекорите во постапката. Подписот не е ставен за содржината. Содржината си има јасни цели како се доаѓа до тој финален дел, каде што се пушта збирката во печатење и кои све филтри треба да ги помине и кои треба да ги одобри. Јас како директор на Агенција за млади спорт стојам како уредник и затоа наведов и дека чувствувам морална одговорност, но не ја прегледувам содржината. Никаде во текстот за целиот проект, како субскрипт на целиот проект, не пишува дека јас треба да ја прегледам содржината, ја подпишам содржината. Напротив, јас сум тој што ја одобрува постапката за спроведување на овој проект. Овој проект чинеше 140.000 денари со СДДВ, 150.000 денари со СДДВ. При расцветлување на целата процедура и целата постапка, јас како директор ќе побарам од одговорните за настанувањето на ваква штета и грешка да ја надоместат штетата во целост. Немате ли вие хонорар за ова? Не. Такво е правилото за овој проект. Овој проект е 4 години стар, 4 години се спроведува во Агенцијата за млади спорт и јас како директор решив да продолжиме со овој проект и да го спроведеме овој проект во претходно зацртаните рамки како што треба да биде. Ова е мерка на, како што кажав и претходно, 4 години на Агенцијата за млади спорт. Јас како директор на Агенцијата за млади спорт сметам дека ова е добра мерка и треба да ги подржуваме, стимулираме младите и понатаму уметнички да творат. И ова е одлична мерка. Штета што еден ваков сегмент и момент ја уништи цела оваа стихозбирка. Останатите 42 песни се одлични и јас ги потикнувам и подржувам и понатаму авторите да продолжат да творат и да продолжат да пишуваат и ние како Агенција за млади спорт и понатаму ќе го подржуваме ова уметничко творење на младите во Република Македонија. Каде не се тиражот? Не. Делот тиражот е дистрибуиран преку Весникот Слободен печат. 50.000 требаше да се дистрибуираат во неколку дена. Првиот ден е пуштено во дистрибуција, но ние како Агенција за млади спорт направивме напор и колку што е можно повеќе да се спречи дополнителната штета, како што и претходно кажав во мојата пресконференција.
5000 се веќе испечатени, за тие чинат 150000 денари со вклучен ДДВ. Што значи? Немаме точна бројка колку вкупно се дистрибуирани, но сето оно што е станато што не е дистрибуирано го повлековме и се со цел да не се направи дополнителна штета. Не го познавам, но со целиот мој ангажман крајно го целосно го осудувам ваквиот начин на ширење на говор на омраза и дискриминација на одредена таргет група. Може би да дојдете да го снимите овој дел од решението. Еве го решението каде што во точка 3 во вториот дел, ако сакате уште еднаш ќе го цитирам. Ќе изврши селекција на пристигнатите творби за збирката млади поети и ќе изготви писмен извештај до директорот на Агенција за млади и спорт. Баш затоа и посочив дека ќе отвориме целосна истрага за целата постапка. Да ја утврдиме вината и да ги утврдиме фактичката состојба што точно се случило и каде е сгрешена работата. Притоа наведов дека соодветно ќе бидат казнети сите субјекти кои што намерно или ненамерно придонеле да се случи ваква грешка. Во решението кое е изготвено на 15.12.2017 година јасно и децидно стои што се прават во врските на комисијата. Јас имав разговор кој што кажав во мојата пресконференција со председателот на комисијата, се надевам дека во текот на денот ќе имам разговори со останатите 20 членови од комисијата, се со цел да ја видиме каде настанала грешката. Притоа не ја посочувам вината само кон комисијата и агенцијата сноси огромна вина во целиот овој процес. Како што реков претходно, бидејќи моето име стои како уредник на оваа нова збирка и јас чувствувам морална одговорност. Чувствувам морална одговорност, но уште поголема професионална одговорност да го решиме целиот овој случај. Ние како агенција за млади спорт и јас како директор на агенцијата за млади спорт во ниту еден момент не сум искажал збор каде што бил говор на омраза или дискриминација. Впрочем, сите овие проекти што ги правиме како агенција за млади спорт ги правиме за сите, за сите граѓани на Република Македонија. Впрочем, денеска присуствував на отварањето кое што агенција за млади спорт како го поддржи, отварањето на женската трка кое што е директно поддржано од страна на агенција за млади спорт, тоа доволно ви укажува и покажува која е нашата борба и заложба за еднаквост на родовата еднаквост во Република Македонија. Колку песни пристигнаа во конкурсот и дали сите пристигнати се издадени? 44 и сите се издадени. Зошто не договорот граѓање? Во сабскриптот на самиот проект стои дека сите песни ќе бидат објавени. Прво ќе бидат наградени, прво наградените три ќе бидат наградени парично, а останатите ќе бидат објавени во збирката која што ние како агенција за млади и спорт ќе ја издадеме. Секако јас како директор на агенцијата ќе ги поднесам и ќе ги искористам сите можни механизми се со цел секој што треба да сноси одговорност да сноси одговорност, вклучително и мене.